Европската комисија ја повика Бугарија да ја почитува одлуката на Европскиот суд за човекови права за регистрација на политичката партија на македонците ОМО Илинден Пирин. Ова денеска го соопшти еврокомесарот за правда Франко Фратини. Европската унија побара Бугарија да ја регистрира ОМО Илинден Пирин, партијата на македонското малцинство. Ова е прв пат Брисел да реагира толку директно по однос на ова отворено прашање на соседната земја. Бугарија е должна да ја спроведе во дело пресудата на Европскиот суд за човекови права за случајот Обединета македонска организација Илинден и другите против Бугарија, донесена на 19 јануари 2006 година. Овој став на Европската комисија го пренесе комесарот за правда Франко Фратини. Одговорот на Фратини следува по прашањето на шпанскиот европратеник од редовите на Зелените Микел Ирујо Амезага, поставено во јули. Сепак, Фратини посочува дека комисијата не може да интервенира директно во внатрешните работи на земја членка, но истакнува дека секоја земја од Унијата е должна да ги почитува одлуките на Европскиот суд во Страсбур. Од ОМО Илинден Пирин го поздравуваат потегот на Европската комисија, велат дека и покрај отпорот на Бугарија, регистрацијата на партијата е само прашање на време. Ова е добра вест. Добра вест за нас. До некаде очекувано, бидејќи Европскиот сојуз мора да ги среди работите со своите нови членки. Прашањето е на време и колку ќе издржат тоталитарните струења кои што сѐ уште се силни во бугарскиот политички живот, да го одолговлекуват тоа. Тие не може да го спречат, меѓутоа може со разни начини да го одолговлечат. Случајот на ОМО Илинден Пирин по жалбите кои следуваа по неодамнешното одбивање на бугарскиот Врховен суд да ја регистрира како партија, наскоро повторно ќе се најде пред Комитетот на министрите на Советот на Европа.